Во пресрет на празнувањето на Свети Великомаченик Георгиј Победоносец во местноста Пештер, близу Тетовско Јегуновце, вчера се одржа традиционална прослава. Мал водосвет и режење на славските колачи изврши отец Жарко Мицковски. Тој пред присутните верници посочи дека во црквата Свети Великомаченик Георгиј Победоносец, која е во фаза на возобновување од 2004 година, завршен е фреско живописот. Донациите на верниците од Јегуновце и другите места во регионот, а пред се на дијаспората, се можноста да се интензивира возобновувањето на овој православен храм, потенцираше свештеникот. Нивните имиња ќе бидат објавени во репортажата од прославувањето, која ќе се емитува наредните денови на програмата на телевизија КИС. На 25 јули 2004 година група млади верници, воодушевени од верата, предводени од нашиот протоиереј Ставрофор, отец Синиша Ристовски, кој е архиерејски намесник во црквата Успение Пресвета Богородица во Детроит, Соединетите Американски Држави, тогаш беше во служба на црквата како ѓакон, решија сите заедно, токму на ова место кое што е живописно и Бог го дарувал со прекрасна природа, со благослов на тогаш митрополитот Полошко-Кумановски господин Кирил, сега блажен упокоен, да започнат со камен темелникот, поставување на камен темелникот за нов храм, нов бисер на герданот на Свети Климент, кој што ќе го краси ова итекако убаво место. Тоа беше радост за сите, почитувани, радост за целата црква, радост за јегуновчани, радост за сите околни села. Така што се собра сето свештенство, сите верници, со голема радост беше поставен камен темелникот и дарувани сериозни средства од нашите благочестиви верници за почеток на градба на овој храм. Така што оттогаш до сега навистина будно, навистина со голем интерес, навистина онака како што ни дозволуваат и нашите можности, се даруваше, се градеше, се напредуваше, се чувствуваше жарта, духовната сила на јегуновчани, на сите наши пријатели од околните села, од Тетово и пошироко, како и нашите браќа и сестри по тело и дух кои што се во дијаспората, во Соединетите Американски Држави и така натаму, кои што срдечно се вградија, срдечно даруваа за овој наш прекрасен храм, што поскоро да биде доизграден. Святи мученици, иже добре страдалчество ваше и венчавшеся, молитеся ко Господу, помиловатися душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже. Апостолом похвало, мучеников радование, иже проповед Троица, единосущная, Израилу и роду Сына Еммануила Бога. Би сакал само да кажам уште тоа дека се надеваме дека според милоста Божја и благословот на неговото високопреосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, ова лето ќе можеме да се радуваме и на осветување на храмот Свети Великомаченик Георги Победоносец во село Јегуновце. Пештер претставува археолошки локалитет, односно некропола од доцниот среден век во тетовското село Јегуновце. Се наоѓа на околу 2 километри источно од селото во подножјето на Жеден кај истоимената местност. Местноста се нарекува така поради огромната вдлабнатина во карпестиот дел од планината Жеден, која личи на пештера, долга и широка, околу 30-ина метри.